Кој ќе се изгори од 1 јануари со новата цена на струјата? Премиерот најави повторно поскапување на третиот и четвртиот блок по Нова година, оти таму спаѓале домаќинства со повеќе пари, имале можност да трошат струја за луксуз и да загреваат базени, додека владата субвенционирала 90% од електричната енергија во државата. Се поставува прашањето, кој се луксузира, кога граѓаните, особено оние кои се греат на струја, внимаваат кога и колку време ќе користат греење и воопшто како да ги завршат домашните обврски со цел да не преминат во третиот блок. Од друга страна, економските истражувања кои беа направени годинава покажаа дека населението е енергетски сиромашно и оти граѓаните штедат на храна за да платат сметка. Сепак, премиерот уверува дека нема да се дозволат ценовни шокови за граѓаните. Третиот и четвртиот блок се помал број на домаќинства кои што имаат поголема потрошувачка на електрична енергија, а во четвртиот блок се домаќинства кои што согласно своите приходи, согласно своите можности, загреваат поголеми простории, загреваат базени и така натаму. Секој согласно своите можности тоа може да го прави. Меѓутоа и ќе плати поскапа цена на електрична енергија, бидејќи сепак да не заборавиме, ние ја субвенционираме до 90% електричната енергија во државата, за да нема ценовен шок. Граѓаните колку толку се надеваат дека од високите сметки ќе ги спаси евтината дневна тарифа, но таа сѐ уште не е достапна за околу 400.000 домаќинства. Додека голем дел од граѓаните коментираат дека периодот во кој има евтина тарифа од 13 до 15 часот ништо не им значи, оти тогаш се на работа, Ковачевски вели дека имало голем број на пензионери кои биле дома. Голем број на домаќинства во државата имаат пензионери, меѓутоа имаат и лица кои што се дома и кои што активности кои што побаруваат поголема потрошувачка на енергија, како што е готвење, перење и така натаму, ги извршуваат во тие 2 часа. И такви искуства сме имале и во минатото, бидејќи во минатото имало евтина тарифа на електрична енергија и добро е и што сега имаме електрична енергија. Во новата цена на струјата ќе влезе и новата ставка пристап до мрежа, која веројатно ќе ја зголеми сметката за плус 3 до 4 евра од јануари. Повеќе детали околу ова премиерот не кажа, туку упати одговорите да се бараат во регулаторната комисија, од каде посочија дека одговори ќе дадат утре.